Денеска во Big Stage славиме роденден на Јана, трети член на ДНК или прво па женско на Андреј. Многу две, да. Уствари не, кој ќе земеш и мајка ми, тоа е како да живееш со 17 жени. Мрчиба во Понсија е блесна на сцената во МКЦ. Публиката во одушевена од настапот. Okay. Патентиран македонски бренд на чевли Ла Пасаж, најново во светот на модата. Второ извлекување на наградната игра Стобиранка, ги имаме и наградените. Термин 16 и 20, локација Алфа. Се гледаме таму, не пропуштете.